ВМРО-ДПМНЕ како скандалозен го оценува фактот што Љубомир Фрчковски сѐ уште не уплатил 3,4 милиони долари на сметката на државниот буџет. Парите се од продажба на имот од некогашна Југославија и се на сметката на Постојаната мисија на Македонија во Обединетите нации. Мора да се знае какви инструкции има амбасадорот Фрчковски за трошење на државните 4 милиони долари. За што се планирани овие пари? Дали воопшто се планирани ако се бараат во буџетот, или на повидок е потенцијална матна сделка? И најважното прашање, зошто Димитар Ковачевски молчи за скандалот, а ако не бил информиран, сега веќе би требало да знае за сето ова? Ковачевски наметнува нови даноци, Фрчковски не му враќа 4 милиони долари, а нема санкции. Дали Македонија ќе доживее уште еден скандал од транзицискиот политичар, кој што веројатно смета дека како амбасадор може да не почитува инструкции и на сметка на мисијата да присвои пари на граѓаните на Македонија за можни матни сделки, практикувани во 90-тите години, како на пример за скапи коњи, луксузни очила за сонце, кога амбасадорот беше министер?